hat. Добар ден, почитувани представници на медиумите. Денеска во општина Пробиштип во работна посета е заменик председателот на владата на Република Македонија и министер за одбрана госпоѓата Радмила Шекеринска. На денешната средба во локална самоуправа разговаравме околу тековните активности, но и плановите кои што следат во иднина, но и она кое што е суштински и од огромно значење за граѓаните на Општина Пробиштип, но и за граѓаните на Република Македонија, тоа е прашањето на референдумот на 30 септември, каде што сакам да упатам порака да граѓаните масовно искочат и заокружат за Европски Пробиштип и за Европска Македонија. Нема градоначалник кој што на територија на Општина, на територија на Република Македонија, каде што не сака да гледа што е можно поголем број на срекни сограѓани, на семејства исполнети со радост, со услови за подобар и побогат живот. Меѓутоа, буџетите, ограничувањето на самите буџети, впрочем и во ситуацијата како што е на нашата општина, ни прави да бидеме и ограничени во реализацијата на програмата. Токму прашањето кое што треба да го решиме на 30 септември е многу важно за општините и за развојот на општините, а со тоа и да ја оправдаме огромната подршка која што ни ја дадоа граѓаните за подобар живот, за подобар стандард, за подобри услуги, за подобри општински услуги. Затоа уште еднаш сакам да упатам порака да ја искористиме оваа историска шанса да потврдиме Република Македонија да припаѓа таму каде што е местото, а тоа е местото во Европа. Не благодарам. Може. Добар ден на сите. Задоволство ми е што токму денеска сум во посета на Пробиштип. Денеска владата на Република Македонија покажа дека зборот на вистина е збор. Пред многу кусо време во посета на општината беше министерката за труд и социјална политика. Таа во Пробиштип најави дека владата ќе изготви измени на законот со кој што ќе овозможи особено на еден важен дел од нашето население, а тоа е рударите, да одат во пензија под изменети услови и да не мора да ги чека, да ја чекаат старосната граница, туку да одат во пензија само по основ на стаж. Задоволство што ми е што денеска сум во Пробиштип токму на денот кога владата ја донесе таа одлука и додека сум тука во теке дискусија и на влада и на пресконференција каде што ги образлагаме овие измени. Ние сме свесни дека проблемите на граѓаните се бројни, меѓутоа и денеска покажуваме дека еден по еден овие проблеми можат да се решаваат. Меѓутоа, ако една држава не успее да си ги реши своите стратешки прашања, многу тешко е да ги решавате овие проблеми со кои се соочуваме во секојдневниот живот. И затоа и во општина Пробиштип и на ниво на Македонија можеме да видиме колку е европската помош која што сме ја добивале и досега, а во земјите околу нас можеме да видиме колку таа ќе порасне доколку Македонија стане членка на Европската унија и на НАТО алијансата. И затоа навистина сме посветени нашата татковина час поскоро да ја направиме членка на овие два моќни сојузи. Вратите ни се отворени и светот ни подаде рака. За само неколку дена во Македонија во посета пристигнаа најмоќните луѓе во светот. Тоа покажува дека на 30 септември навистина имаме историска одговорност да искористиме таа шанса и во наше име и во име на сите следни генерации. 10 години не убедуваа дека Македонија мора да тоне во изолација затоа што светот не сака. Овие денови покажуваме дека тоа било лага. Покажуваме дека светот знае да ги цени напорите кои што ги направивме изминатава година и за само кус временски период успеавме државата од изолирана да ја направиме пример за успех на Балканот. Се разбира дека ова беа првите чекори. Клучна е одлуката која сите ние како граѓани ќе ја донесеме на 30 септември.
за да имаме поквалитетен живот во Пробиштип, за да имаме повеќе пари за сите наши општини, за да имаме шанса и старите долгови да ги враќаме, но и да вложуваме во нови проекти. Многу подобро тоа ќе го направиме како членка на НАТО алијансата и како членка на Европската унија. На крајот дозволете ми да ви кажам малку и поттикната од дебатата која што се водеше во Македонската академија на науките и уметностите, дека за да дојдеме до членство во НАТО и почеток на преговори со Европската унија, требаше да минеме и низ тежок процес на преговори со Грција. И тоа не беше лесно решение, тоа беше решение кое бараше компромис од двете страни. Меѓутоа, договорот е оној кој што ќе овозможи на Македонија да гледа во иднината. Договорот е оној кој ќе гарантира нашата посебност како народ, кој што еднаш за секогаш ќе ги прекине оспорувањата на нашиот македонски идентитет, на нашата посебност како народ, како држава. Договорот е тој кој што ќе потврди улогата и на македонскиот јазик како иден официјален јазик на Европската унија и јазик кој што ќе се користи во НАТО. Сите овие работи покажуваат дека шансата на 30 септември не треба да се испушти и дека овозможуваме нашите деца да живеат во подобра држава, но овозможуваме и сите ние да бидеме горди како припадници на еден народ и еден јазик кој што цел свет ќе го признава. Ви благодарам.